Уникатен, модерен и практичен. Ваков е дизајнот на производите на компанијата Almac, која веќе 19 години се представува на меѓународниот саем за мебел во Скопје. Штандот на оваа компанија годинава се наоѓа во Хала 4, каде купувачите може да се уверат во високиот квалитет и префинетоста на производите од брендовите Almac, Beds & Box, Box Spring системи и лежаи, како и Dream by Almac, линијата на душеци. Сеемскиот штанд на оваа компанија представува одлична можност за сите заинтересирани купувачи одблизу да се запознаат со производите кои нудат голем комфорт, а при тоа да го искористат сеемскиот попуст или пак некој од изненадувањата кои изминатиот период ги подготви тимот на Almac. Истражувањата велат дека секој човек просечно во спиење поминува една третина од животот. За квалитетот на сонот, душекот има исклучително значење, а душеците од линијата Dream by Almac овозможуваат висока ортопедска потпора и пријатно чувство при сонот. Ваквите душеци се своевидна револуција во ваквата област и му даваат сосема нов концепт на одморот и спиењето како процес. За да може уживањето да биде комплетно, од Almac нудат и квалитетни перници за идеална потпора на главата, вратот и рамениците. Професионалниот тим на Almac вели дека пролетта се смее преку цвекињата, а насмевката на лицата на купувачите може многу лесно да биде измамена благодарение на производите на оваа компанија, чие седиште се наоѓа во Струмица.